Водно повторно слободно за автомобили. 5 месеци по воведување на мерката за забрана за движење на возила на водно, Шилегов се премисли. Од нареден викенд до средно водно ке може со автомобил, но дали секој ке може да си дозволи? Паркингот ке се наплаќа, и тоа по прилично високи цени. Првиот час ке чини 100 денари, а секој нареден 50, што би значело дека за само 4 часа рекреација, граѓаните ке треба да одвојат 250 денари само за паркинг. Одлуката следела по барање на граѓаните, како и кафанџиите кои се жалеле на намален промет. Шилегов објаснува, високите цени за паркинг биле со цел да се дестимулирало движењето на возила. Бесплатните автобуски линии остануваат. Паркингот ке бил дигитализиран. На почетокот на патот, кој води до средно водно, ке има табла, која ке покажува колку и дали има празни паркинг места. Пајакот ке бил немилосртен за оние кои ке се паркираат непрописно. Градоначалникот Шилегов и СДСМ ветуваат декларативно подобар живот, а на Скопјани им носат поскап паркинг. Реагираат ВМРО-ДПМНЕ, наместо општество за сите. Прават паркинг само за богатите. Тие со оваа мерка велат дека ќе има загадување, но ќе загадуваат само оние кои што имаат подлабок џеп. Се работи за дискриминаторска и исклучиво штетна мерка. Скопјани не смеат да плаќаат најскап паркинг во регионот од 100 денари од првиот час и затоа бараме од Советот на град Скопје веднаш да ја повлече оваа дискриминаторска одлука. Забраната за движење на возила на водно беше една од краткорочните мерки на Шилегов за намалување на загадувањето, како и заштита на парк Шумата Водно. Градски паркинг досега немаше ваква зона.